Поздрав до љубителите на фудбалот од градскиот стадион во Велес, каде што секој момент треба да започне фудбалскиот надпревар во рамките на 10-тото коло на третата фудбалска лига Југ, помеѓу екипите на Бабуна и Вардар Неготино. Реков надпревар во рамките на 10-тото коло кој може многу работи да поремети на табелата или да направи првенството уште поинтересно со оглед на тоа дека една од водечките екипи со 24 бода, значи Вардар Неготино, колку што имаат победа јуниор и Превалец, се бори за највисок пласман, и Бабуна, која е на пето место со 12, може би со победа ќе фати приклучок во оној горен дел на табелата, што е амбиција на екипата на Бабуна, пласманот во средина табела никогаш не им бил императив. Значи, ова е можност Бабуна да фати приклучок, значи кон горен дел и може би до крајот на првенството се замеша за нешто повеќе, но гледајќи до сега како се одвиваат работите, победа јуниор, Вардар Неготино и Превалец се најсериозни кандидати за пласман во ранг погоре. За Вардар: Соколов, Давчев, Илија, Гелов, Петковски, Трипунов, Милан Давчев, Најдов, Крстев, Дуков, Ганчев, Илиевски. Кај Бабуна: Ристов, Тотарков, Димчевски, Стојановски, Андов, Петковски, Ристовски, Цимишиќ, Миличевиќ, Михајлов и Куртиш. На треварот ќе го суди судиска тројка од кавадарци, Трпчевски Стојанче, Трпчевски Драган, Панов Душко. Делегата е Никола Стојанов, додека контролор на надпреварот е Благој Шуклев од Стојаково. Сите предуслови за нормален почеток на надпреварот се веќе создадени и договор на главниот судија со помошниците, надпреварот започна. Во бела спортска опрема, односно црно-бела, се гостите од Неготино, додека во традиционална сина домашните екипата на Бабуна. Прв напад на гостите по левата страна и ова може веднаш да биде опасно. Убав напад и Крстев стоеше, можеше и мораше да бие подобро. Ова беше прецизно, но не толку силно за да има проблем домашниот голман Бобан Ристов да ја скроти оваа топка. Имаме ли прекршок? Не вели судијата, се пожали таму, мислам дека тоа е Куртиши на повреда и при оној скок дуел се жали на болки во грбот. Да ги споменеме и клупите: Јовановски, Картинов, Јовев, Арсовски, Дамјановски, Диковски и Ристевски. Во редовите на Бабуна ке гостите Смилков, Ристов, Вареловски и Јанев. Најдовски, Киру и Тони Диковски ја водат екипата на Бабуна, ке гостите Маријан Стојанов е таму на клуба. По левата страна бележиме нов напад на екипата на Вардар Неготино. Сега домашните организираат, но Тутарков и Кодниково. Цимишиќ, Бобан и Адан Куртиши во форот кај екипата на Бабуна. Може би малку поофанзивно за сега го гледам и Диме Андов. Но сепак се формираат оние одбранбени бедени и еластична зона во која што се знае кој играч кој дел на теренот го маркира и го покрива. Можеш и мораш ова тоше.
Со број 3 од официјалниот записник Јовановски Сашко е во игра. Значи левбек е сега од најавениот состав. Да видиме кој недостасува. Стојановски е во ред, Димчевски е во ред, Путарков. Миличев ги да. Собре 16, Ганчев, односно Љупчо. Ние губа топка. Сепак доста внимателни фудбалерите на Бабуна. Без многу играчи во нападот. Некако како да чекаат на грешка на гостите, но грешка прават тие. Петковски. Михајлов. Собре 16 Дуков, односно Ганчев. Беше, ќе речеме, редовна интервенција, но невнимателен, лош отскок на топката и го погоди во рака. Дали ова во зона на удар? 30 на метри од голот на Соколов. Андов можеби ќе проба да го изненади гостинскиот голман. Останува да видиме. Убав удар и ја бележиме првата прилика. Пречката сојузник на гостите. Почеток на 5-та минута и прва можност значи за екипата на Бабуна да го отвори резултатот. Петковски со неколку играчи беше заобиколен и немаше тука што да направи повеќе. Андов исфрлава од Петковски. Собри 13 Петар Најдов. Број 8 е Трипунов Игор. И ова може да биде доста опасно по левата страна. Сепак искусниот Тоше Димчевски таму благовремено покри и ја отклони опасноста од 16 год на Бабуна. Како бе направи во рамките на 10-тото коло, си играат неколку интересни средби денес. И има фаул. И само да споменеме дека двојките за ова коло се Варош, Партизано Бршан, 11 октомври Борец. Значи Борец гостува во Прилеп, Дојранско езеро Големо Коњари, Црвена звезда Јосифово Млекар, Превалец Победа јуниор, значи дераби на колото и Бабуна Вардар Неготин, ова што го гледаме. Победа јуниор, Вардар Неготин и Превалец имаат по 24 бода. Партизано Бршани 13 бода е четврти, Бабуна 12 бода пета, Борец 10 бода шести, колку што има Црвена звезда 11 октомври и Горно Коњари, 9 бода Дојранско езеро, 11 место Млекар со 5 и на последното 12 Варош со само 3 освоени бода.
Добра акција на гостите. Илиевски. Повратна таму имаше од Крстев, но ја отстранија домашните опасноста. Соброј 14 Цимишиќ. И имаме прекршок над Куртиши. Извен слободниот удар, Андов. Стојановски до Тутарков. Петковски. Доста добро за сега гостите од Неготино ја покриваат средината на теренот и е една грешка. Премногу чекаше Биличевиќ. Куртиши. Двојно проигрување Михајлов Цимишиќ на прекршок. Ќе стигне ли Андов, да. Убаво се слободи својот чувар, но се лизна и тука сега аут за екипата на Неготино. Вардар. Повторно аут за Вардар. Сега малку поблиску кон средината на теренот. Изеден веднаш. И трета аут поред. Една минута се играе по аут линијата, аут врз аут. И повторно аут, но сега ќе биде по левата страна за екипата на Бабуна. Доста неповрзано за сега, карактеристично за почетокот на преворот. Михајлов ќе врати до Димчевски, овој до Петковски и кон Миличевиќ. Добар прием на Куртиши, кон Андов, но дали офсет? Да. Нов напад бележиме на гостите. Најдов кон Трипунов. Трипунов претера, ја губи оваа топка Михајлов и тој греши во додавањето. Лошо ќе биде по левата страна, да, само не беше точно оваа топка, инаку ќе беше сигурно поопасно. Притисок на екипата на Вардар. Исфрлена топката во аут, Јовановски. И тој е младенец, како и Виктор Листовски со број 11, кој беше најавен во првиот состав, но не игра. Има ли можност за нешто поопасно? Не, веќе 6 играча на гостите на својата половина, наспроти 2 на
домашната екипа. Овде ќе има прекршок од број 14 Стојче Крстев. Влечеше. Топка кон Андов. Добра интервенција таму на Гелов. Со број 11 Давчев. И ова беше најзрела прилика и големо промашување. Има шанса неготинци да дојдат до водство. Добра акција. Крстев Стојче можеше да праша каде да упати топката, но го направи тоа лошо, а сега и Јовановски панично изфрла. Поголем е до нападителот по десната страна, но најголемите опасности стигна од левата. Иако поредки нападите од лева се доста поопасни од екипата на Вардар Неготино. Има прекршок. Прекршок над Куртиши. Лошо од Петковски во раците на Соколов. Петковски Стојан кон Трипунов и имаме таму прекршок. Тоше Димчевски, капитанот во редовите на домашните, виде дека испадна од игра и прекршокот беше сосем очекуван. Андов. Стојановски. Андов. Невнимателен беше таму Крстев. Не дека имаше намера, но удар во предовот на стомахот изгледа и го загуби ваздухот искусниот Александар Петковски. Лошо за сега фудбалерите на Бабуна, никако да организираат играта на средината, теренот не функционира оној среден ред и нападот е осечен. Само го бележиме оној удар на Андов во петата минута. Останатиот дел безопасни по голот на Соколов. Цимеши греши. Елегантен потек бележиме на Најдов.
Давчев. Добра интервенција на Ристов. Ќе беше таму многу опасно. Нема прекршок. Добра интервенција на Тутарков. Миличевиќ запран и аут за екипата на Бабуна. Испана таа топка во аут, да. Топка за Бабуна. Деветнаесет минути поминаа на преварот од првото полувреме, 0:0 почетен резултат. Две прилики може да ги одбележиме и ништо посебно за сега. Доста внимателно пред се фудбалерите на Бабуна. Прекошок за екипата на Вардар. Напад на гостите по левата страна, но Михајлов таму добро загради и ова е гол аут. Не тренирам, сколько те занимал, не тренирам. Ристов. Илија Давчев. Повисоко скокот, но не стигна да спаси аут. Прифати оваа топка Трипунов. Може за Петковски да проигра, го прави тоа. Вратена топката кон Ганчев. Илиевски. Кон капитенот Гелов, Александар. Нема многу гледачи денес на градскиот стадион во Велес, вообичаено Бабуна има повеќе посета, во исто време се игра надпреварот. Помеѓу селекциите на Македонија и Чешка. Се јавуваат навијачите на Вардар Неготино. Стојановски. Андов дали беше спрепнат или само се лизна. Озима Миличевиќ. Стојанов. Собрај 14 Цимишиќ повторно до Стојанов. И лошо. Добре.
Интервенција на Стојанов. Петковски. Илиевски. Добро, следеше Цимишиќ. И повторно лошо одиграно. По левата страна до Давчев Илија стигна оваа топка. Се дојдеме на средина на првиот дел, 0:0. Доста равноправна игра пред се на средината на теренот, карактеристично со низа грешки. Една шанса и домашните и гостите, кај домашните пречката на Андов по слободен удар, а кај гостите со број 14 Крстев беше кога од 16 на метри биеше и профуши топката па кај левиот директ на Ристов. Добра интервенција бележиме на Гелов. Давчев Милан. Гелов до и одземена е топката од играчите на Бабуна. Нема можност да се организира нешто посред. Лошо издание. Неповрзана игра, неповрзани редови. Добро трчат и покриваат фудбалерите на Вардар. Може би едно од причините за големиот број на грешки на фудбалерите на Бабуна. Андов. Куртиши ја загуби оваа топка. Успеа да поправи грешката. Андов од прекршок. Имаме таму прекршок. Со број 7, дневни матерен Стојан Петковски. Аут за Бабуна. Јовановски. Тарков остава топка да оди во аут. Давчев. Јовановски. Добра интервенција на Гелов. Може да збешува за фудбалерите на Вардар и продолжува
реакцијата на гостите. Михайлов исцелува во корнер. Исфрло таму Адан Кутиши. И уште една интервенција сега на Михайлов, но повторно топката во нозете на фудбалерите на Вардар. По десната страна Најдов, Петар. И ова беше доста незгодно. Имаше тука прекршок и тоа доста солиден би рекол. Ганчев и заработува опомена. Доста невнимателен и прв жолт картон на преварат. Втор пат во скокот невнимателен. Се жали таму на повреда, дали е тоа Крутиши. Настрана неговиот грб. Тридесет минути поминаа од првиот дел. Почетниот резултат е 0:0. По подолго време префрлена топката на половината на Вардар. Милан Давчев до Гелов. Одзеда за кратко домашните, но повторно топката во посет на фудбалерите на Вардар. Ова можеше да биде доста лошо. Александар Стојановски се мислеше што да одигра. А Ристов дегажира кон никого. Нема во форот, нема во нападот никој од фудбалерите на Бабуна. Има прекршок таму од Стојан Петковски. Петковски. Андов и Салаваут. Најдов. Ќе заработи жолт картон Александар Стојановски.
Oni posljedno. Žalja provali. Pogleda, 15 je. Ja vikam Buharije da tamo. Kad je rekao nema 5 nego od tamo bi ga Viktor prvi. Mane, potis ti imate, nako ti imate. Ne igraš prvo ni jedno. Место од каде што може да се бие директно во гол. Со број 11 гледаме тамо Милан Давчев и со број 13 е Петар Најдов. 5 играчи во живиот зид на сега 4 на Бабуна. Лошо. Идејата беше можеби добра, но реализацијата катастрофална. Биеше Милан Давчев. Десет минути до крајот на првото полувреме. 0:0. Почетниот резултат, ништо посебно. Не можеме да одбележиме во овој прв дел. Не знам кој може да биде позадоволен од моменталниот резултат. Ако дојдеше таа топка Дандов ќе беше добро, но вака напад на гостите по десната страна Најдов. И Nema broj 1. Најдов. Ќупато од центар шут. Шутне пична ти материја да ти ајде. Гелов од непосредна близина. Неконтролирано. Ja sigurno napravim Beograd za novi gol. Tamo, može Darko ako lupi. Тарков греши. Беше грешка, не сме да има. Ова го направи добро. Цимишиć. Јовановски. Браво, Томе!
лошо испуцано. Сашо Дуков, најмалку спомнавме во овој прв дел. Инаку лоша интервенција на одбраната на Бабуна, можеше ова да биде доста опасно. Ристов. Нема аут. Сега има. Не стигна таму Миличевиќ, Драгутин. Добра акција бележиме на Петковски, но ја враќаат фудбалерите назад до Ганчев. Илиевски. Добро решение за Најдов. Крстев центар шут, но не се задоволни фудбалерите на гостинската екипа. Бара најстрога казна. Куртишки. Само да полиция да реагира. Здраво да ти го еба, ма мичто да ти го еба, бе, твоја да ти го еба. Здраво! Шеп нему даде мичто да ти вака. Најдов. Здраво да ти го еба, мама. Добро решение Најдов, Давчев. На спортивната страна нормално кон Илија Давчев. Дали со некако срозво, немам информација. И сега ова може да биде опасно. Но добро. И убава интервенција на Ристов. Најубав потек на преварот. Браво, Ристов. Дали биеше тоа Стојан Петковски, како и да е, ова одеше во самиот гол. 4 минути крајот на првиот дел, брави според мојот часовник. Нормално меродавење на главниот судија. Притискаат гостите. И повторно Бобан Ристов на висина на задачата. Ти не си не салам. Нов напад на гостите, соброј 8 Трипунов, но добра интервенција сега бележиме на Тутарков. Андов. Доста поподвижни фудбалерите на Вардар. Домашните ориентирани пред се на одбрана. Чекаат шанса, но за сега ја нема. Петковски. Може би некој
Добар пас може да направи опасност по гостинскиот гол. Да се проигра брзиот Куртиши, но за сега нема можност за таква топка. Така ли тие? Само него го пуна, секе. Крстев Стојчев со број 14 и Цимиш и Бобан со број 14. Значи двете 14 во двата состава во вербален дуел. Не чини аутот. Па може би требаше да врата топката. Нов напад на гостите, Гелов. Ќе му биде тука земена таа топка на противничкиот играч и имали конечно добра интервенција, ова можеше да биде доста опасно. Немаше ли висока нога? Анов. Аут за Бабуна. Последни моменти од првиот дел. Јовановски. Повторно аут. И крај на првиот дел, 0:0. Немаше продолжување, немаше ни зошто. По првите 45 минути, може би во финишот малку живна играта, видовме една мирна средба. И да видиме дали нешто има. Нема никаков проблем, не. По првите 45 минути, 0:0, неколку шанси. Може би најреален е резултатот на оно што се случуваше по првите 45 минути, по вообичаените 15 минути, одиме со второто полувреме.